зачитувани. СДС и Зоран Заев со својата расипничка политика ја водат државата кон целосен економски колапс и банкрот. Неспособноста на СДС и Тевдовски создаваат вистински хаос во економијата. Тевдовски преку обелодунување на договорите со странските инвеститори од државата свесно сака да ги избрка и да затвори илјадници работни места. Потенцијалните странски инвеститори кои во идниот период планираа влез во Македонија ќе ги пренасочат своите инвестиции кон некоја од соседните држави со некоја поповолна бизнис клима, затоа што СДС со лошата политика која што ја спроведува веќе 3,5 месеци ги демотивира истите. Почитувани, владата на СДС, Заев, Тевдовски, се најцрната точка во економијата во Македонија. Поради катастрофалната политика која ја спроведува владата на Заев и министерот Тевдовски, се доведе до пад на индустријското производство за 12%, односно пад на прометот во индустријата за 0,7%, пад на просечната нетоплата и пад на извозот за 2,2%. Граѓаните на собствена кожа ја почувствуваа неодговорноста и негрижата на СДС и Заев. СДС ги задолжи граѓаните и државата за нови над 250 милиони евра, а од државните резерви СДС безмилосно стопи цели 177 милиони евра. СДС со секој нов чекор ја покажува негрижата и неодговорноста кон граѓаните. Економските политики на владата доживуваат фијаско. Со ова СДС и Заев ќе го забрза крахот на македонската економија, зголемување на невработеноста и затварање на работни места со што неизбежен е пат на животниот стандард на граѓаните. На локалните избори на 15 октомври граѓаните ќе стават крај и ќе го казнат недомакинското работење на СДС и Заев.